За судбината на Трајко Велјановски ќе се одлучува на пленарна седница. Од СДСМ велат дека пратениците ќе одлучуваат за одземање на неговиот имунитет, базирајќи се и на судската одлука покрај одлуката од матичната комисија. На матичната комисија се носи заклучок, кој што заклучок после поминува на пленарна седница и пратениците го гласаат. Во случај кога има барање од судот за одземање на имунитет, пред пленарна седница кај пратениците, на гласање доаѓа барањето од судот, значи не доаѓа само ставот на матичната комисија. И има основа за пленарна седница, затоа што, како што и претходно ви кажав, ние гласаме по барање на судот. Но ВМРО-ДПМН е се повикува на одлуката на матичната комисија, каде што синоќа не се постигна доволно гласови за одземање на пратеничкиот мандат на Трајко Велјановски. Опозицијата смета дека нема основа ова прашање да се испреќа на пленарна седница. Видете, со самото тоа што комисијата вчера донесе заклучок дека не носи одлука, е доволен показател дека тие не се сигурни дека пратеникот Трајко Велјановски треба да му биде одземен имунитетот и да оди во притвор. Нема основа, бидејќи заклучокот е дека не донеле одлука и затоа сметам дека нема основа и нема потреба воопшто да оди на пленарна. Од Алијансата за албанците обвинуваат дека станува збор за соработка меѓу старите владени партнери ДУИ и ВМРО-ДПМН. Ние како Алијанса со длабоко жалење го дочекавме синоќешното гласање на Комисијата за мандатно-имунитетни прашања. Гласот на ДУИ за жал беше одлучувачки Комисијата да не донесе одлука за одземање на имунитетот на Велјановски. Сето ова уште еднаш ги потврдува нашите сомнежи дека партнерите од минатиот режим не ја прекинале соработката и до ден денеска. Во моментот кога се понадевавме дека една алка од режимот се скина и дека се очекува и втората, таа направи се за репарирање на првата. Бараме ова да се потврди со гласање во собранието. И од движењето БЕСА се сомневаат во сценарио на ВМРО ДУИ. Не сакаме да имаме предрасуди за здравјето на пратеникот на ДУИ, но од начинот на реализирање на сценариото се отвара сомнеж дека ДУИ го штити пратеникот на ВМРО-ДПМН Трајко Велјановски. Има гласини дека наскоро судот може да побара одземање на имунитетот и дека некој пратеник на ДУИ, кој е под истрага на СЈО, и затоа се сомневаме дека станува збор за меѓусебни услуги меѓу ВМРО-ДПМН и ДУИ. Синоќа на седницата на Комисијата за мандатно-имунитетни прашања, поради отсуство на пратеникот на ДУИ Агим Шаќири, немаше доволно гласови за одземање на имунитетот некс собранискиот спикер Трајко Велјановски. Те обвинет од обвинителството за борба против организиран криминал како организатор на настаните од 27 април 2017 во собранието. Освен Велјановски, осумничени се екс-премиерот Никола Груевски, како и екс-министрите Милеја Накиевски и Спиро Ристовски и екс-заработениот на УБК Никола Бошковски.